ВМРО ДПМН не верува ниту во Димитров, ниту во Бујар Османи. Тоа се двајца колеги, се уште денес, кои што заедно се сликаа во владениот авион со тогашниот премиер и вице-премиер, со лажна вест дека Македонија добила датум за почеток на преговори, кој што се уште го немаме. И сметаме дека е хипокризија тоа што кога се на власт, имаат меѓусебна солидарност и се поддржуваат, а кога едниот не е на власт, тогаш произлегува темата за недоверба и мислам дека граѓаните со право ја губат довербата во владата, каде што и самите членови немаат доверба еден меѓу друг.